Обилните врнежи кои паднаа во делови на Македонија деновиве направија посериозни проблеми со водата за пиење. Па така, водата во Гостивар не е безбедна за секојдневна употреба, покажале најновите физичко-хемиски и микробиолошки анализи. Веде градоначалникот на Гостивар Валбон Лимани за Канал 5 истакна дека направиле две испитувања, кои покажале различни резултати, и дека присуството на манган во водата не е толку високо. Иако според него водата не претрпела големо загадување, тој советува граѓаните да бидат препазливи и да почекаат до утрешниот ден кога ќе добијат најнови резултати за состојбата на водата. Затоа во тек на вчерашниот ден, наутро, пак се земени примероци од Центарот за јавно здравје Гостивар, но и од Скопје, за да се потврди уште еднаш дека водата е исправна за пиење, и другите резултати од приватната фирма која ги врши анализите, кои покажаа дека има присуство на манган, и со резултати на Центарот за јавно здравство покажаа дека нема колкава количина на манган. Сега, за сега, граѓаните нека бидат предпазливи и да не ја користат само за пиење. Меѓутоа, јас сум убеден дека водата е безбедна, а ќе го потврдиме тоа со резултатите од примероците што се земени вчера во тек на понеделничкиот ден. Сличен проблем имаат и струмичани, кои неколку дена немаат вода за пиење. Според Агенцијата за храна и ветеринарство, присуството на манган во водата е високо, покажали испитувањата од земените мостри. Градоначалникот на Општина Струмица, Костадин Костадинов, смета дека главниот проблем е техничката вода која ја купуваат од АД Водостопанство. Имено јавното предпријатие за комунални дејности Комуналец Струмица спроведе истражување за примарната и секундарната водоводна мрежа. Заедно со филтер, станицата со сите процеси за прочистување на водата и согласно добиените резултати, нема детектирано никаков проблем. Повторно укажувам дека проблем е техничката вода која што ја купуваме од Брана Турија, односно од АДЕ Водостопанство. Напиша Костадинов. Инспекцијските служби на Агенцијата за храна и ветеринарство му наложиле на јавното предпријатие Комуналец Струмица да спроведе нови мерки, односно механичко чистење и хлорирање.